Абе, овој будалава да ти кажам, Ивица Тушевски. Знаеш узборав? Дека, пошто не ли го решивме, него го преместивме и кажав, абе, јас многу се изнамачив, ама некако договорив ова, она да ме префрват на Ептенов, дека сум фаца, шо е фаца, па му беше началник, се ја е Джандар Обичен. Вика, со врски ме префрлија од дека, ама добро, ја држам позиции. Сега, кога ќе го зачукам негде дополнително... Види, тој треба да тоа размислува за него са бајли. Ма порака се упати, пошто ако пак оставиме, човеков не победи на практично. Да, бе, да. Абе, види, он е поранешен председател на Обштински, значи каков, таков има некоја структура. И на Обштински е плюс Джандар, тоа има влијање од тие... Да, бе, да, независно каков е. И мислам дека треба да летне и он, жена му се почнат да барам кај работи, трае ги оставиме. Знаеш, он е глуп човек, значи сега ќе го пуштиме инспектор. И тоа кафаната треба да му ја запалиме. И така, тие три работи мора да се напред. Ја знаеш што мислам, значи он не знае да работи, неспособен е. Значи он се што има, има од партијата. Да. И јас се го чекам на прва грешка за да можам да го извркам. Оти вака ќе го шетам, он ќе прави приказни како е награден и уште ќе ме нервира дополнително. Не, да се извркам треба. Значи, и он ќе го фатиме, он прво излегување на терен грешка ќе направи, процедури не знае. Ќе го фатиме и ќе му ебеме матер. Да, само на лепинка да го гледа и тоа е. Абе, тој и да не го гледа, ќе ја оплеска, глуп е човеков. Значи, како да ти кажам, ништо не знае да работи. Така да, прво излегување на терен, он ќе ја оплеска и ќе лета од работа. Да, фокусирај се на него, пошто знаеш, многу лоша порака ќе направиме. Да,